Македонската опера и балет вечерва премиерно го изведува балетот во два чина Ана Каренина, според романот на Лав Толстој, на музика на Петар Илич Чајковски. Кореограф е Лео Мујиќ од Хрватска, а диригент Бисера Чадловска. Ликот на Ана Каренина ќе го игра Мими Попалексова Атанасовска во алтернација со Амарија Кичевска Шокаровска. По премиерата вечер, балетот Ана Каренина репризно ќе биде изведен на 29 декември, а потоа на репертоар од февруари. МОП најави дека симбиозата на два руски великана во класичната литература и музика, Толстој и Чајковски, е преточена во современа претстава од 21 век, која е сепак во класични рамки и со богата балетска лексика. Чајковски во својот опус често бил инспириран од делата на руската и светската класика, а никогаш не искористил дело од Толстој. Но за романтична приказна во Ана Каренина, која обработува вечни теми како љубов, прељуба, љубомора, одмазда, трагедија, музиката на Чајковски според МОП била најсоодветен избор.